Sot një është dita më e relaksume, është dita e punëtorëve, pra shfrytëzoj rastin për t'ia urur festën punëtorëve dhe bashkë kështu jemi do lëvizim domethënë në parçet e Çairit, Gazivabës, Sarajit dhe gjithandej domethënë ku sot janë në pikniqe dhe bashkë me shoqëri, me familjar, ta shpëndojmë programin tonë, idetë tona, në një atmosferë pak më të relaksume. Sot, pra nuk shkojmë derë më derë, për shkak se shumica janë, dhe më thonë, në përparqe, në për... dhe atje të kemi takimet pak më ndryshë sot më... Denes ka, kër isë kam prilika, dhe të më qesitëm në që praznik në Rabotnicit, i vonasha da programa silno që se zalaga me za nivnit e prava, za poveqe, za da se na mali stav kata në nevrabotenost, vo kontakt me iso sindikatit e i denes ka e malce po relaksirano, site se semestva, da se društvo, da se po piknici, tako da tje počna me tukal që parkot Čajir, pa posle tje prodolži me parkot Gazivova, Saraj, kale, vo relaksirën atmosfera da razgovarame za našit ide, našata programa. To je ideja to za deneska, pokasno znači će prodržam vo petata izborna jedinica vo Dolneni. Ti me citi, me që sot kemi një maj, atëherë platforma jua, që para shepër për mësimin e kushteve të punëtorve? Dhe më thonë, para fuqishëm dhe angazhohemi, për të ndalë migrimin e trive, migrimin e trurit nga dhe kryu kushte që ato të mbeten këtu, të shojnë perspektivën këtu. Dyta, fuqishëm me sindikata, dhe më thonë, dhe punojmë për drejtat e punëtorëve. Dhe të po ashtu, dhe më thonë, programin tonë kemi para po që të rritet edhe rruga, që të përshak se në 10 pikat e gjdo ankete, pra është standardi jetësor, rroga, kushtet e jetesës, pra ndaj edhe kemi para pa që rroga të shkanë në 800 euro. Këtë që në më kjo në skizime? Ma që... Prvo, nasha të zalëshbe, da se në mali sapka të në nevrabotinu, zbi që to e glavna pričina, što mladit e një begat vë stranstvo, posebno në që në mladi në koje e dosta investirano i od državata i semestvata i posle takva investicija odi vo zapadot tako da će napravime seza da gi zadržime tuka vo intenzivni kontakti sme i sa sindikatite znači da se osvarat pravata na rabotnicite i naša zalažba je bijići vo site anketi jedna od glavnite барања, прашања, што ги тангираат нашите граѓани се животниот стандард, платата, затоа цениме дека во наредниот мандат ќе направиме се да оди на 800 евра минималната плата. Дали ќе поддржите Гордана Сијановска давка во вториот круг во президентските избори? Сега за сега нема побарано, значи таква поддршка, за волја на вистината, значи голема е разликата, повеќе формален втор круг, но деновиве, значи, ќе седнеме лидерите на Влен и ќе донесеме одлука. Пред малку од Европскиот фронт, обвинија дека во прашање легитимитетот на Унија, гласови кои што сте ги дубеле во Источна Македонија, ги посочија Паланка, Македонска Камилица, како вие го коментирате тоа, со оглед на тоа што велат дека обединуваат повеќе етнички заедници? Тие баш тоа што обвинуваат, на тоа треба да објаснат, бидејќи разликата која ше има во првиот круг е токму од помалите заедници и од македонски гласови и негде околу 10.000 гласови имаат во тројка и четврка, што тие веќе не важат за вториот круг, за 8 мај. Истото е и како нивното мото што цело време зборат за Европа, не за Русија, цело време прават нешто неевропски, коруптивни сделки, ја рушат правната држава, значи се што злоупотребуваат европско знаме за неевропски девијантни активности. Денови гледаме дека токму тие што зборат за Европа, не Русија,
увезуваат коли од Русија на незаконски начин, на нелегален начин и токму експоненти на Демократската унија за интеграција. Значи, нив кога ќе ги слушате нешто, сегаш е обратно. Така, уште едно прашање имам во однос на закажаните митинзи за Титово понеделник. Во исто време ќе се одржуваат, на какво ниво очекувате да биде безбедноста и дали може би се очекуваат некакви инциденти? Одговорноста сегаш е поголема на власта. И покрај тоа тие се однесуваат неодговорно и се соочуваат со губење на теренот, со губење на гласови и затоа цело време по секоја цена бараат инциденти, бараат да се дефокусира јавноста од нивните коруптивни сделки и од сето тоа што оди со нив. Од почеток, значи и митингот во Скопје, ние закажавме плоштад Скендербег, тие после 2 сати закажаа значи во плоштад Македонија. Се со цел да дојде до инцидент на активистите, веќе сите треба да поминат низ старата Скопска чаршија и ги разбирам, но тие што на овој народ му нанесоа и жртви и повредени и загинати и многу други последици од нивното ДПА и ДУИ и другите околу нив, сега се заедно и тој е менталниот склоп. Ние го избегнавме тогаш, отидовме тој ден го Сивар, па се вративме утре ден таа во Скопје. Видовте дека ноќта, кога се прогласија резултатите, дојдоа да провоцираат пред штабот на Влен. Утре ден таа, значи, доаѓаат пред општина Чаир со куфери, со такви провокации. Цело време ние сме предпазливи и не паѓаме на нивните провокации, бидејќи за нас е фер и демократски избори не се, оти има подкуп на гласови, има притисоци, има све друго, но ние сакаме до крај, значи, да бидат мирни избориве, само на тој начин ќе има услови граѓаните да испаднат, да го кажат своето, и моментот кога ќе има голема излезност, пред да се отворат кутиите, ние ќе славиме промена и победа и во албанскиот кампус. Ќе се повлечете ли од тој закажан митинг или барем би го поместиле, бидејќи ни тврдат дека први пријавиле во МВР за... Не, така, значи ние уште пред 10 дена добиено дозвола од општина Тетово, пријавено во МВР, но и покрај тоа, значи ќе анализираме деновиве и ќе излеземе со конечен став, бидејќи е чиста провокација. Земјите на самотата да е нештивно, рече не дич вота е вленит кудочка. Домотон, не вотат, домотон, че Votuos, që kanë votuar për Tara Varin, mbi 83.000 votuos, dhe më thonë, ne nuk i kemi në gjepa të vota. Qytetari shqiptar din të bon vlerësimin vetë, se cilje e meriton, dhe më thonë, të jetë kryetari arshëm. Për hirtë vërtetës, dhe më thonë, dalimi ndërmjet kandidatit parë dhe kandidatit ditë është 8 i matë, këshu që rrethi i ditë është më të për formal, nështë edhe kjo arsia që dërin në këtë moment nuk kanë dhej presion ose kërkesë serioze për votat shqiptare. Mendoj se nuk duhet të kthehemi mbrapa, sepse ajo kthen dhe më thonë të kaluarën, kthen emocione, pra mendoj që kemi mjaftushëm punë për të ardhmen, për promovimin e programeve tona, ideve tona, për të zhvillim ekonomik, për të ndalë migrimin, për të luftu korupcionin, për të lëviz drejt integrimeve. Dje ishte një reagim jo e mirë, pat një reagim konforma, dhe më thonë, situatës nga ona jonë, dhe mendoj që aty e mbyllë. Po më gjenë më të nëski përshenje të i lorët, shumë e që përshenje të? Znaqë, ne treba da se vratime vo minatoto, ti to ги крева дуовите од минатото. Мислам дека има доста работа како да ги промовираме нашите програми за економски развој, како да запре миграцијата на младите, како да војуваме корупцијата. Значи, доста сериозни теми, како да одиме кон евроинтеграциите, сериозни се темите и мислам дека тие треба да бидат главни наративи на кампањата и на идната влада. Sa do të këtë pëngjes kjo retorikë, të themi për
për formim të qeverisë. Dhe më thonë, në reagime ishë ndaj kandidatës për kryetare, dhe rritashën nga pala tjetër nuk ka pas ashtu retorike. Dhe më thonë, në momentin kër flasim për dukurit negative, për korupcionin, për aferat korruptive të BDI-s, aty nuk sulmohen shqiptarët, ajo është e vërtetë dhe du të luftem bashkarisht. Ma di fritë është për ditë se do t'jeni Ministri Kryesor, sa ka të vërtetë? Do flasim ditëve në vijim.